Здраво, јас сум Јуле. Денес ќе ви раскажам за еден необичен натпревар што се случил во една зеленчукова градина. Еден убав сончев ден се собрале краставицата, морковот, кромидот, доматот, брокулата, пиперката, марулата, грашокот, зелката и компирот. И бидејќи не можеле да се договорат, решиле да организираат натпревар за да видат кој од нив е најдобар. На натпреварот му дале и име: Најдобар меѓу најдобрите. А за судија го одбрале зајачето Запче. Бидејќи сѐ е спремно, натпреварот може да започне. Добар ден и добро ни дојдовте на денешниов натпревар. Со број 1 е краставицата. Ќе ја замолам да излезе и да се претстави. Јас сум вистинска кралица на сите салати. Мојата боја е зелена. Сите деца ме сакаат и, како што е редот, јас треба да победам. Бројот 2 е за морковот. Го замолувам да дојде. Видете ме мене, јас сум портокалов убавец, полн со витамини, за салати, супи, манџички ми нема рамен. Го слушнавме и морковот, а сега со бројот 3 да дојде кромидот. Мене може да ме јадат и кога сум млад и кога сум стар. Кога сум млад, имам две бои, бела и зелена. Многу сум здрав. Понекогаш знам и малку да се налутам, но верувајте, без мене ништо не е вкусно. Добро, добро, кромидче, треба и другите да ги слушнеме. Со бројот 4 е доматот. Видете ме мене, имам најубава црвена боја. Какви салати се прават од мене. А да знаете и дека во сите манџи сум главен. Сега да ја слушнеме и брокулата. Таа го има бројот 5. Јас сум вистинска кралица. Имам најубава зелена боја и безброј цветови ја красат мојата глава. За супа сум главна. На ред е пиперката со бројот 6. Видете ме мене колку сум убава. Ме има во три бои: црвена, жолта, зелена. Салати, манџи без мене нема. Кога сум црвена, сум полна со витамин Ц. И сега на ред е зеленчукот со бројот 7. Јас сум марулка, убава, зелена, полна со витамини. Највкусната салата се прави токму од мене. Имаме уште неколку натпреварувачи, а сега на ред е бројот 8. Леле, леле, како сте се наредиле! Јас сум грашок, зелен, убав, вкусен. Од моите зелени мали топчиња се прави највкусната манџичка. Децата мене ме обожуваат. А сега да го слушнеме и натпреварувачот со број 9. Зелка, зелка, зелена сум јас, полна витамини и минерали. Кој ме пробал, знае. Вкусна манџичка или салата. Децата ме сакаат, ама и Зајко исто така. Ни остана уште последниот натпреварувач со бројот 10, а тоа е компирот. Јас сум компир стар. За манџа сум крал. Ја имам најубавата боја, кафена, и мислам дека треба јас да победам. Мене ме сакаат и стари и млади. И така, нашите учесници се претставија на натпреварот И дојде време кога требаше судијата, зајачето Запче, да го прогласи победникот. Јас денес имав тешка задача. Помеѓу вас има и некои што мене ми се омилени. На денешниов натпревар победник нема. Сите сте победници. Сите сте полни со витамини и минерали и децата треба секојдневно да ве јадат за да бидат силни и здрави. И така, другарчиња, натпреварот заврши без победник. Сега ќе ве замолам да ми кажете каде се случуваше натпреварот. Така е, натпреварот се случуваше во зеленчуковата градина. А кој беше натпреварувачот со бројот 5? Така е, натпреварувач со бројот 5 беше брокулата. А кој го имаше бројот 4? Така е, бројот 4 го имаше доматот. Кој беше натпреварувач со бројот 9? Така е, зелката. Зелката го имаше бројот 9. А кој беше натпреварувач со бројот 3? Така е, другарчиња. Тоа е кромитчето. Ајде сега сите заедно да ги изброиме сите по ред натпреварувачи. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Така е, другарчиња, знаеме да броиме до 10. А сега, исто така по ред, да ги кажеме сите зеленчуци. Краставица, морков, кромит, домат, брокула, пиперка, марула, грашок, зелка и компир. Така е. А сега од мене имате една домашна задача. Со помош на вашите родители направете вкусна зеленчукова салата од зеленчук што вие сами ќе си го одберете. И, што е најважно, да ја изедете цела. Исто така, да го нацртате и вашиот омилен зеленчук од зеленчуковата градина. Ви благодарам на вниманието, имајте добро здравје и се гледаме повторно. Чао од мене!